Државни институции ќе се кратат и спојуваат бидејќи имаат исти надлежности или исти задачи, повтори министерот за информатичко општество Јетон Шакири, откако тоа го најави вице-премиерот за борба против организиран криминал и корупција Љупчо Николовски. Колку точно државни институции ќе згаснат, колку вработени имаат тие и колкав терет представуваат на буџетот, за сега нема информации од двајцата министри. Единствено, приближна временска рамка, според која листата на институциите кои ќе се најдат на отстрел, ќе биде готова во декември. Ќе се елиминира преклопнување на надлежности меѓу институциите и ќе воведеме јасна хиерархиска подреденост согласно улогата на институцијата. Че има јасен план за спојување на постоечки институции, укинување на постоечки институции или за основање на нови институции кои се неопходни согласно процесот на преговори за членство на Европската унија. Административците вработени по рамковниот клуч кои, иако не одат на работа, добиваат плата, се уште не се распределени во други државни институции. Процесот го водат Министерствата за информатичко општество и политички системи, но временска рамка за нивен трансфер се уште нема. Распределба на сите вработени преку рамковен договор се врши помеѓу двете институции, но одговорност распределбата се прави во Министерството за политички системи, но ние како МИОА им стоиме на разговарање за давање на податоци за целокупната администрација. Тие 1300 вработени преку рамковен договор, јас стојам на тоа дека сите во најбрзо време и според програмата на владата ќе треба да се систематизира. Дигитализација на информациите и надградба на порталот за електронски услуги, министерот Шакири ги наведе како приоритет во неговиот 4-годишен мандат. Шакири наведе дека во неговиот мандат ќе работи на професионализација на администрацијата, воведување на систем за оценка на работата на државните институции и каталог на работни места, со што би се изедначиле платите кај државните службеници.